Направи го своето хоби профитабилно. 50 жени од Бугарија и Македонија се претставија во Штип. Станува збор за базар кој го организираше Здружението Синергија од Штип, во соработка со невладина од Република Бугарија. Она што е домашно производство или хоби, да кажеме, може да се профитира и како тоа да се направи, со помош на проектот вршиме обука. Обука од економија, како да се презентираат, да стекнат маркетиншки вештини, а исто така и обука од компјутери, како да го презентираат тоа, бидејќи е направена веб страна со онлайн каталог и овие жени, сите 50, имаат можност да ги постираат своите изработки, податоците за нив на тој онлайн каталог. Денешниот базар е начин она што го работат како хоби да го претстават на потенцијалните купувачи, а воедно и да се обидат да го претворат во сопствен бизнис. Готвејќи за мојата фамилија, за моето семејство, јас се чувствувам многу корисна и многу среќна и сметам дека преку овој проект можеби ќе ме запознаат многу повеќе луѓе, па така да моето хоби еден ден стварно ќе биде и вистински профитабилно. Досега продавањето на производите на сите нив им оди многу тешко. По принцип работя. Во принцип работам преку пријатели. Производите ги продавам по порачка, немам ниту некој сајт, ниту пак начин да ги понудам електронски во другите земји. Или. За сите нив, хобито е задоволство и уживање, па некои од нив се решени наместо хоби, рачната изработка да им стане професија. Аз имам многу работа. Јас имам работа, имам многу работни ангажмани, но ова уживам да го правам. Ако успеам од ова да си го вадам лебот и да се хранам, нема да продолжам со ништо друго. Затоа. Оние пак кои направиле чекор напред и извесно време хобито им станало професија, тврдат дека леб во талентот сепак има. Беше ризично, меѓутоа бавно, ама сигурно станува исплатливо хоби. Планирам дека ќе се направи поголем пазар и кај нас и настрана, дека повеќе ќе се ценат рачните изработки. Кршиме бариери у секој случај. Примерот на Велика е конкретно еден од целите кои проектот има зацртано да ги оствари. Ако успеем Ако успееме на половината на жените кои се овде и се дел од проектот да им помогнеме да започнат сопствен бизнис, комплетно сме го исполниле проектот. Инаку, проектот е финансиран преку Европската Унија, односно преку програмата за прекогранична соработка.